Добродојдовте до Тунис, ќе претстави уште четири нови засилувања. Нови играчи на Радовскиот фудбал лига се Филип Мајевски, Давид Деберешевски, Смилевски, Јовица Радевски. Во 2020-2021 за Борец има 1-2 настапа, 0 голови, 0 асистенции, 0 жолти, 0 црвени картона. 2021-2022 во Борец има 18 настапа, 0 голови, 0 асистенции, 0 жолти, 3 жолти картона, 0 црвени картона. Во 2020 има настапано за Вардар, трансфер во Осогово, 2021 Осогово, трансфер во Борец, 2022 бесплатно од Борец во Кожух Гевгелија и 2025 Кожух Гевгелија, трансфер во Детонит Плачковица. Во 2020-2023 за Победа има три настапа, 0 голови, 0 асистенции, 0 жолти, 0 црвени картона. Во Кубот на Македонија 2022-2023 има еден настап, еден гол, 0 асистенции, 0 жолти, 0 црвени картона. Во 2022-2023 во U19 на ПВК Победа, УЕФА Лига, два настапа, 0 голови, една асистенција, еден жолти и 0 црвени картона. 2025 трансфер од Победа во Детонит Плачковица, бранич. Алексеј Милковски има 2020-2021 има учествувано во Бугарскиот куп, има еден настап, 0 голови, 0 асистенции, 0 жолти, 0 црвени картона. 2021 од Беласица трансфер во Бергалница, 2023 Бергалница бесплатно во Детонит Плачковица, од 2023 2024 Детонит Плачковица бесплатно во Каменица Саса, 2025 Каменица Саса трансфер во Детонит Плачковица како везни играчка. Раде Јовевски. Од 2017 од Работнички трансфер во Вардар, од 2019 трансфер од Вардар во Ѓорѓе Петров, од 2020 Ѓорѓе Петров посетба во Кадино Скопје, 2020 повраток за посетба на Кадино Скопје, Македонија, Ѓорѓе Петров посетба во Плачковица, 2020 Плачковица, повраток за посетба во Македонија, Ѓорѓе Петров, 2021 Македонија, Ѓорѓе Петров, трансфер во Каменица Саса, Каменица Саса, бесплатно во Детонит Плачковица, 2023 Детонит Плачковица, бесплатно во Беза 1986 година, 2024 од Беза 1966 година, бесплатно во Бергалница, 2025 Бергалница, бесплатно трансфер во Детонит Плачковица. Поздрав.